знаете дека со секого градиме на таква конекција јака, ама и со секој имаме некаква нераскинлива папочна врвца. И јавно ќе кажам, сам апсолутно сите си ги сакаме подеднакво, ама овој човек вистина го сакам, бидејќи не само што е добар фитнес инструктор и тоа работи и работата прецизно, педантно, дисциплинирано, туку еве кога ќе се поврзам со претходниот разговор дека е вистина духовен трагач, тоа може да го гледате во неговата реторика, излегување и така што многу често се случува да бидат на некој начин стигматизирани фитнес тренерите во светот дека се агресивни, дека секогаш кај нив има многу моќ, она маскулинити, машка енергија и така натаму, а нели ја забораваат она па од друга дуална слика која што ја носат или таа кревкост или понизност, а тоа сето тоа некако го има како едно функционално јадро. Марио Јовановски ни денес во обрекот на денот. Марче, јас секојаш задоволство, хвала ти на поканата и мислам не колку пати да ме викнеш, толку пати ќе бидам секојаш тука. Така ти се да... поклонам до земји за тоа што го правиш и ти благодарам. Ова искрено го кажам, затоа што нема да излажам дека добрите резултати во минатото сум ги имал со тебе. И вистина нема да некој да не препорачам дека си добар во тоа што го работиш, а и мислам дека тоа се забележува. И вистина, мислам дека ќе потврдиш тоа што го кажав. Најчесто се случува нели фитнес инструкторите така да ги категоризираат во некоја толку машка силна енергија, а всушност знаеш како да не постои нешто многу ревносно, така по да речам некоја галантна страна. Гледам дека тоа кај тебе знаеш да го нивелираш, да го создадеш убаво затоа што сепак работиш и со да кажам и по женска популација дама и луѓе кои што знаат да бидат посензитивни, поемотивни, а да направат да речеме некаков прескок нов живот, тој табула раса, така, како ќе кажеме така, нова страница. Стигматизирањето околу бодибилдингот и околу мускули потекнува, не потекнува од сега, потекнува децени и наназад. Не од Шварценегер, туку што многу, да, многу. Па, може да кажеме дека Шварценегер почнал да разбива таа стигматизација ради тоа што покрај тоа што бил, нели, како што изгледал, сите го памтиме неговот филмови најчесто, така, нели, мејнстрим публиката, тој израчал со многу интелект, со многу харизма. Нешто кое што претходно не било некој некој јавна личност која што имала изгледала така да го има. Така и мислам дека со неговиот почеток внесување на фитнесот во мејнстримот тие работи се менуваат. Инаку да, полека се менува перцепцијата околу нели фитнесот, бодибилдингот, мускулите и се веќе тоа не е нешто кое што е негативно, затоа што било многу често во негативна конотација. Напротив, затоа што мислам дека тоа има големо влијание на социјалните мрежи и сите ние луѓе кои што треба да се пример и се пример, го практикуваат тоа. Значи, ако имаш мускули и изгледаш добро, не значи дека си само тоа. Денес имаме луѓе како што е Џеф Безос. Сите знаеме кој е Џеф Безос, така, ако сте ги погледнале минатите две години неговите слики, тој пред 20 години изгледал како слаб бизнисмен, типичен американски бизнисмен, прокелјавен. Да, што не е ништо грешно, ама сакам да кажам модерна слика и тоа било типична слика за бизнисмен. Јасно, да. Или ние низ годините, низ децениите човечката фигура како изгледа човечкото тело, како е прецепирано било поради каква еволуција имаш. Да, значи одредени културолошки периоди. Пример во период на хипи периодот било една изгледна телото. Да, да, така. Периодот на не знам 20-те, 30-те луѓето биле колку подебели биле поимотни. Што било и тоа им било како одбележе, како да, да, тоа било статус слика, символ, прилика, статус символ. Е, како денеска некој има да скапа кола, го идентификуваме со некој успешен, нели, некоја метрика. Колку се радиш, било, да, тоа било како изгледаш, ако имаш дебел, ако имаш многу килограми, имаш широк појас, значи дека си и реализатор ли човели и обавезно да имате мустаки. Да, да, тоа беше значително. Така, да, да. Така да низ децениите тоа се сменило и ден денес како што кажав, социјалните мрежи и влијателни личности во еден хибрид на тие две работи го менува. И многу ми е драго што е тоа така и ние како тренери исто така не дестигматизира, затоа што не сме само некои кои што знаат 3 по 12 бенч и степови така, да кажат збори. Иако тоа е многу индивидуална работа, дали секој од нас различно го перцепира и го пренесува тоа. И различно како ќе се фокусираш, каков интелект ќе градиш, меѓу другото да, што го спомениш. Значи она кој што е некој личен момент наш, затоа што, нели, вежбањето само еден сегмент, бодибилдингот само еден сегмент од човечки живот, но како тоа ќе успееш да го превземеш и така ти да го пренесеш, е и нели исто со на друга работа. Така да мојата работа како некој што е едукатор и тренер, јас го имам сфатено малку од друг агол, како што кажа, холистички да речеме, да, малце по-холистички пристап, и... ум, душа и тело, затоа што телото, како што кажав, е само еден сегмент од нашето постоење, ние имаме дух, имаме нели интелект кој што мора да ги цениме еднакво и заеднички исто време да ги развиваме. Само така може да бидеме комплетни, исполнети, стрекни, да бидеме добри кон себе и кон сите околу нас. Мислам баш го почитуваш тоа свето тројство што
дали ќе го гледаме во наука или религија или на каков наш аспект, да. Знам дека го применуваш во своето секојдневно работење, па и во својот собствен живот. Неслучајно споменав дека си толку многу консистентен во својата работа што толку сакаш да придонесеш и за нашата фитнес заедница, незаодно се проба и многу ми е драго што таа метаморфоза ја доживуваш сите овие години. Со да речеме со работки од разноразни клиенти од светот, да направиш неам спортски фитнес настани што ги имаш, еве со Софи да правите нели и понатаму нели баш програми свои. Која платформа. И на крајот да те одведе патот во Келн во Германија и тоа како велиш во април годинава, всушност јас точно не знам зашто стана збор, нели новинарски знам дека да, новинарски знам дека беше таму, ама истражувањето тоа што ти го направи так. Генерално ќе го оставам на тебе. Стана збор да веројатно некој фитнес настан го, да, така? Тоа е во Келн, иначе се одржува, тоа се големи хали, како што беше нашата самски хали што беа во автокоманда. Значи тоа е тој концепт, сајм каде што е таму е многу кратно поголем од тоа што било кај нас било кога. Значи тоа е сајм за фитнес, health and fitness експо е тоа, каде што луѓето се собираат, има разни изложувачи кои што нели прикажуваат последни трендови во фитнесот, справи, суплементи, храна. Значи таму можеш да видиш буквално се што е моментално актуелно и што било. Да, ова се ти инсерти, всушност. Ова е влога, да, зашто снимав и видео целосен, ова е претпоставам дека ако премодат малку понапред ќе видат. Ова е патот. Да, ова е патот до стигање, да. Во едно почнав да снимам за YouTube пред неколку месеци. И одлично го правиш, мудро и паметно. И ова е како всушност еден влог, тоа е видна формат каде што се снимаат видеа од своја лична перспектива, доживување на работите и направи интервју, така баш направи интервју со светски познати фитнес звезди. Да, ова беше целото патување таму, во едно беше да, присуваме на настанот, тоа како што кажав, тоа ми е желба пред 10 години прв пат го имам видел на тоа како настан и секогаш ми била желба да го посетам. И стварно беше настан кој што секој кој што го сака тоа и да не е директно инволвиран во тоа, треба да го посети, види затоа што на толку едно место има толку убава енергија, млади луѓе, мислам, не само млади, има генерално носечката публика е се млади луѓе кои што се изгледаат многу добро, се здрави, се трудат околу својот изглед и здравје. И е стварно на многу интересен настан што мислам дека секој би требало присуствува. И секој пат има да речеме, односно секоја година има град домакин, земја. Не, Келн е само во Келн се одржува. А таму е прибежиштето. Да, затоа што тоа е може едно од најголемите сајми во свет. Значи во Келн се собираат луѓе од цел свет, од Америка, Азија, ова е еден мој познаник кој што го се знаеме преку Инстаграм, се видовме во Германија, правевме тренинг таму, живее он. Така да сајмот како сајм е стварно уникатно доживување и прави како што кажа интервју, ќе ги има и во едно од видеата ќе се прикажи да, тоа. Да, слободно ќе се прикажува. Да, значи правив интервју, направив интервјуа затоа што дел од снимањето сакам да го направим во тој стил. Направив интервјуа со луѓе кои што ги почитувам и пратам повеќе 10 години. Ќе те прашав дали всушност овие бидејќи нешто што има малку простор да истражаме, всушност тоа се вистина влијателни луѓе во фитнес индустријата. Тоа можеме да кажеме како што се луѓето NBA звезди. Ова е да речеме најлесно може или во Лига шампиони финали кои гледаме ние што се најдобрите 20 луѓе во светот на фудбалот. Тука се тие не беа целата гарнитура на сите непознати затоа што се преклопуваат настани, некој доаѓа спонзорство и така натаму, но таму доаѓа она кремот од фитнес светот. Крем де ла крем. Баш. Значи тие луѓе кои што се таму се оние кои што се водечки да речам, најпознати, најуспешни, највлијателни, има луѓе кои што ги пратат преку 15-20 милиони луѓе вкупно на сите социјални мрежи. И тие доаѓа таму, иначе тоа се луѓе кои што се многу интересни да ги запознаеш. Значи, ти практично од почетокот на својата лична трансформација во фитнес сцената, ги знаеше точно овие луѓе што ги интервјуираше сега? Да, буквално да, јас ги пратам ни со години, буквално преку социјалните мрежи ние денеска може да ми го пратим и животот. Зашто денеска е социјалните мрежи, кој е на реално шоу, ако може да го гледаш од таа страна. И на некој начин делумно ги познаваш, условно кажам, нели, на некој минимален начин и кога ги се познаваш со нив и направиш мове со нив. Мислам, не се дека паѓам од несвест, пошто и тие се луѓе како нас на град на денот, ама се многу интересен да ги упознаеш и да ги проучиш какви се ти како луѓе, каков им однос од нив со други луѓе. Смеја да те прашам, дали нешто те разочара, а нешто те усреки додека ги интервјуираше, она нели кога го имаш идеализирањето може би на некој... Тоа е очекувањето, тоа се очекувањето. Дали нешто соодвествуваше со тоа што ти предходно си го имал како замисла за овие или искрено можеш им доживе од некој од нив разочарување и покрај успехот кој што искрено, би искрено очекувам само се знадивам позитивно. Вистина? Да, затоа што, знаеш како повеќето од нив, од аспект на тоа што се прво многу приземни, и мислам дека тоа е одлика на вистински реализиран и успешен човек, затоа што никогаш нема да гледа од горе надоле. Суетно. Суетно, егоистично. Затоа што тие се буквално
како што кажав, се луѓе кои се многу успешни, многу луѓе ги пратат, многу луѓе ги контактираат секој ден, значи тоа е необјаснива маса на луѓе. Значи тие чекаат ред да парам овес, некој му кажува лични приказни. Тој го слуша денеска тоа небројни пати. На пораки го чита небројни пати и сепак имаат енергија и ентузијазам да го прават тоа. Тоа е само доказ дека тие имаат стварно пасија кон тоа да работат и да сакаат, нели, сакаат луѓе, сакаат да работат, сакаат да помагаат. И се да тоа не може да се утне, да не се примети. Ясно. И се стварно уникатни како личности, добар дел од нив се стварно нешто кое што беше многу задоволство што искусив. Да, типа сакам нешто ми се смеат колегите, ама ед ве чекам. Не знам дали си имал прилика, бидејќи ќе готвиме денеска со Марио, само кусо, дали си имал прилика да односно сигурно си нуркал, ама дали имаш прилика да нуркаш многу длабоко во Сега што сакам, ама не сум направил ништо. Поише 3 метра, поише 3 метра не сум бил. Толку, не знам. Јас тоа имам на утринава на катедека притисокот кој што ја на времето е пливач, нели? Кајакари така натаму, значи водни спортови секогаш сум бил за. Арно ама на кога направив голема абстиненција поради здравствени ситуации, никој пат не можев повеќе од 5-6 метри. Тоа притисок. Е сега си монал некој тактики ми кажа дека сепак тоа е нели адаптација и агилност наша. Затоа што скоро ќе се поврземе со темата, ама накратко само ќе готвиме денеска со тебе и во вториот дел разговорот, да. Што ќе правиме, ова сигурно ќе биде брзо нешто бод. Брзо дошо нели сите викаме дека немаме време, од сабајле така тоа брзо ме тоа се наши изговори, кое што нели не е вистина, секој од нас може да си посвети време 5 минути во ден да направи нешто што е квалитетно и здраво. Ова е особено ќе биде интересно за некои се љубители на кафе, повеќе поверувам дека повеќе да се, значи ова ќе биде комбинација на кафе, едно смути со одредени други намирници кои што ќе бидат кафе. Епа, ве погодиле денеска. Знам за кој да правам. Знаеш за кого да правиш кафе, ми пијам на мајка. И Симон. Таман две дози. Прекрасно, таман две дози. Значи денеска ќе правиме кафе смути. Нешто кафе смути. Ете така. Е, сега кога сме го пробале. Да, кога сме кај нуркањето, едва чекам да ја слушнам приказната, како рековме 117 метри на Симона и тоа во Бали во Индонезија. Така дознавме со кафе кога беше question mark или. Чекај 117 метри у ширина примерно. Така е, така. А интересно, интересно ќе слушаме ти незиниот всушност тренер, така како не се лажам, над 332,5 метри. Само со боца. Е, тогаш... Не со една боца. Не со една, ама, нели? Имено. 97 боци целото нуркање, меѓутоа. Тоа е тоа. Едве чекаме да ја слушнеме историјата, ова ќе биде вистина да доживете, ама како и да е. Марио и Симона денеска не се дел од нашето утринско шоу. Така е, да. Се силима кај Симона. Се надавам се сеќаваат оние кои што не следеа тогаш, ама да кажам дека тогаш на вистина немавме време. Значи се пробивме, термини пробивме и се, ама сега тогаш беа само 102 метри. Сега имаме нови 117 метри. Нашата тема е како е да нуркаш на 117 метри, а подтема е безбедно спуштање во длабочина и враќање на површина. Тоа е она што е важно, така? Да. И овие прекрасни инсерти. Во позадина. Да. Ајде да почнеме со 117 метри, како изгледа ова патување? Па јас веќе уште од март го планирав ова патување, морам да признам. Се договорив со нуркачки центар, кој е специализиран во техничко нуркање, на еден остров близко до Бали, Гили Траванган. Има еден инструктор кој е доста познат по длабинско нуркање, особено и во затворен круг на длабинско нуркање. И се договорив да нуркам со него, па и да го зголемам искуството и да научам нешто ново, се разбира. Да, си рекла дека ги сакаш длабочините, водата ја чувствувам велиш како пријател, сакам да следам како се менува бојата на водата, целиот процес од подготовките до спуштањето, си ми е предизвик. Така се соочувам со себе си. Така? Да. Тоа е тоа, соочување со себе самиот. Докаде можам? Не е само докаде можам. Не е само докаде можам. Меѓутоа е повеќе колку си спремен, колку си подготвен за самата активност, колку си ментално спремен, колку интерно си во баланс со самиот себе. Мене ми е битно да можам да воспоставам интерен баланс, односно значи да сум фокусирана на активноста, меѓутоа во исто време да можам да сум свесна за моите емоции, да сум свесна за мислите, да сум свесна дали и кога ми доаѓа адреналинот, бидејќи адреналинот на тие длабочини не ни е пријател. Мора да го контролираме. Значи од една страна морам да сум свесна за сите мои сетила, за сите мои мисли, за надворешната околина,
да сум фокусирана на активноста што ја правам, а истовремено значи да го владеам целото нешто, значи не да се изгубам во било кој дел од процесот, меѓутоа да го владеам. Мора само појасни што значи да се изгубам во било кој дел од процесот, заради тоа што тоа може да значи живот до таму да работите или? Па бидејќи на 117 метри зборуваме за околу 13 бари притисок, како што се компримира гасот, тоа значи преголема сатурација на гасови во телото. Тоа значи дека не можеш да излезеш брзо на површина, меѓутоа ти е, бидејќи си ги надминал сите граници на декомпресија, мораш долг период на декомпресија за да можеш да излезеш безбедно на површина и таа декомпресија да ја комплетираш под вода. Значи поради истото ти треба одредено ниво на смиреност. Значи односно за мене норкањето е медитативен процес. Тоа сакам да бидејќи... прашам кога ги гледаш сите овие нешта, убавини, се што е со тебе до тебе, самиот процес на тоа дека нели правиш нешто такво убаво, нешто што го сакаш, веројатно адреналинот сам по себе, така и тој треба да го некада да го застанеш, да го запреш. Не, мислам адреналинот мора да ти е целосно под контрола, да се разбереме. Мислам не знам како нурка други нуркачи, меѓутоа мојот инструктор од Египет ме учеше дека во овие нуркања адреналинот ти е непријатен. Значи јас кога одам на длабочини, мене адреналинот ми е под контрола. Значи не се возбудувам бидејќи мора срцебиењето да ти е под контрола. Под контрола. Тоа никој го следи, оно што ти е партнер, оно што е со тебе, што е она што ги следи? Кои мирни единици се важни за да нели излезе секако што треба? Па не, добро, во секој случај самото планирање прете е важно, меѓутоа секогаш имаш постојана комуникација со тој што е со тебе под вода. Значи тој гледа какви ти се очите, кои реакции ги правиш под вода, ако на 117 метри има забрзани движења, тоа значи дека си нервозен. Бидејќи на 117 метри треба да имаме спори, синхронизирани движења и гледаме урчињата што излегуваат. Значи мораш да има синхронизирано дишење. Значи тоа покажува смиреност. А на таа длабочина не можеме да си дозволиме да бидеме нервозни, бидејќи ќе конзумираме многу газ и ќе набиваме многу газ во телото. Значи ќе имаме поголема сатурација на газ, меѓу другото и CO2, кој што сакаме да го превенираме, бидејќи во секој случај на овие нуркања се подпираме на нашето тело, бидејќи нашето тело е она кое ги разменува гасовите за безбедно да излезе на површина. Значи целиот процес на подготовка е и психичкиот елемент, но и физичкиот и како и програмирање за телото, значи да си се убеди себе си дека телото ќе ти ги размени гасовите и дека се ќе помине како што треба. Да не заборавам, само ќе продолжиме со ова искуство твое. Беше одбран и датум кој што беше посветен некому што е многу важен во целата приказна на Стефана Трповска. Да. Инаку денеска ни се Охриѓани, а дел од утринската ни беше градоначалникот, сега уште една Охриѓанка во студиото на Телма. Да. Значи... Поздрав. До кого? Поздрав до татко ми. Како се вика? Сандре. Сандре, да. Да. Тоа е виновникот за сево ова што се случува. Да. Така, значи тој прпат ме однесе на нуркање и ме запозна со нуркањето и до ден денес ми е голема поддршка во нуркањето и избрав да одам на 117, значи кога видов дека веќе можам да одам на поголема длабочина бидејќи правев повеќе нуркања, избрав да одам на 117 на денот на неговиот роден ден, односно на 6 август. Ехте, супер. Значи, поздрав уште еднаш до таткото, до оној кој што е нели заслужен за себе ова што и се случува сега на Симона. Инаку, не е ова професија твоја, но е пасија која што веројатно може да стане ова професија никому? Би сакала да се влезеш во овој свет, да речеме, еве како господинот Габр, нели, оној кој што е... Кој што се уште го држи Гинесовиот рекорд за најдлабоко нуркање од 332,5 метри, нели да се усврнеш на тоа, да заборавиш на она што значи собствена фирма за консалтинг. Па не знам и мојата работа си ја сакам бидејќи јас не можам да правам нешто без да го сакам. Така е. Така да значи тука би можело и некоја комбинација да се направи бидејќи јас работам со европски проекти, односно им помагам на организации
во Македонија, но прецеи надвор низ Европа, како да дојдат до европски пари, да. И значи бидејќи темата на за регенерација на гребени е многу позната и популярна во моментот, па би можело и некој таков спој во иднина. Меѓутоа не би се откажало од работата бидејќи ги сакам двете. Значи на различен начин, меѓутоа имаш брат во Сингапур и тој секогаш со нели лака со отворени раца да привака присуство на својата сестра. Секако голем поздрав и така, до него кој вчера пристигна во Македонија. Да. Пристигна. Супер, така е, да. Тој е така колку години е? Една година помлад. Не, колку години е во Сингапур? А, во Сингапур е 8 години. 8 години и може да помогне во процесот да се истражува до каде можеме да се избалансираме себе си во однос на длабочините. Но кога сме кај длабочините, прочитав овде во едно интервју што си го кажала, дека не ти е најголемата цел или предизвик да бидат тоа, нели некакви метри само во длабочина. Целиот процес на нели работа на себе и целиот процес на нуркање такво техничко е нешто поважно. Да, точно така. Значи, кога отидов на ова патување, нема во план дека не ја имавме определено точната длабочина. Така. Значи, желбата ми беше да одам, значи, да научам повеќе, да се специализирам, да уживам пред се и да имам длабински нуркања. Меѓутоа, длабочините, значи, одредувањето на длабочините дојде при комуникација со тренерот со кој се договорив да нуркам. И кога веќе видовме дека значи имаме разбирање под вода, имаме доверба под вода, дека можеме заедно да одиме, значи кога го видовме тоа веќе бевме спремни за тие длабочини. Меѓутоа самиот процес на бидејќи секој центар е различен, секое нуркање е различно, самиот секој инструктор е различен и искуството со нов инструктор значи подобрување така на одредени работи кои сакаш да ги подобриш или за кои не си бил свесен, а можеш да ги подобриш. Па самиот тој процес на учење на нови работи, значи станување, значи добивање на поголема свесност на собственото тело или што ти прија, што не ти прија и што е подобро за тебе, како да ја оптимизираш конзумацијата на гасови под вода, како да бидеш уште посмирен, како да реагираш во одредени ситуации. Значи, имаше повеќе моменти за кои можам да речам дека се вратив со знаење плюс. Така е. Секогаш искуството е добро дојдено, знаењето е добро дојдено. Сега правиме куста пауза за реклами, па потоа се враќаме кај Марчо тамо и Марио да видиме до каде се тие и уште малку муавет и не лути се човече со Симона на крај. Договорено. Како и да е, за да го заокружиме овој издание на Тринското шоу, имаме ние денес смути кофеин. Кафе смути. Кафе смути. Кофеинот е во кафето. Дали сте за кафенце малце? Како? Супер. Посебно кафе, не обично кафе. Посебно кафе. Значи имаме отприлика ќе ги појасниме со стојките, Марио. Ќе ставиме ова е банана, значи ќе ставиме малце банана, ова е пола банана, ќе изборам рецепта за да може некој што сака да си го прави. Тука има една лежичка кафе. Обично нели брзо нес кафе. Ова е 5 грама путерот кикирики. Така. Ова е ледено семе, вие толку едноставен додаток во било што е да правите, толку е богат нутритивно. А важно е да се сомеле, бидејќи на тој начин ги добиваме придобивките. Тоа знам од нутриционисти, да, била дека да, така излегува хранливоста. Ке ставаме маци, ванила, екстракт од ванила, да, супер. Екстракт од ванила, на ладичка. Шо ни остана? Ова е бадемово млеко. Ова не е протеинот од сурутка, ова е протеин, што е опционо, но за да зголемиме нутритивната вредност. Практично, ако го сакаме на питоков кафе, плюс и протеин да внесеме. Практично, баш како ми ги обрук. Идејата е да внесеме све во него. Ясно. Што имаме омега-3 здрави маси, имаме фибриди, имаме протеини, имаме се што е потребно за добар старт. Плюс кофеин. Кикстарт на денот, така да баш правиме комбинација од све за да не биде се што треба да внесеме во утрото. Пошто многу често луѓето утинија со својот прв оброк од причина што преза за работа, обврски деца, школа, носење, спремање, спиење и така натаму. Се имаш на питоков. Стај тука све, фрли го за 10 секунди имаш. И добар протеин днес, около 20 грама тука има, сигурно. Тука има около 30 грама протеин. Да, ова дозата има 23-4 така грама протеин, така но така другите состојки уште нешто ситно. Супер.
Неко, каква е твојата твоето мислење и став околу млекото, искрено? Го консумираш? Јас лично не. Не сум некој фан на многу на млечни производи. Иначе ако ме кисело млеко јогурта, па многу ретко искрено, урда највише обожавам. Таа ми е секоја чест. Како да успеам јас без овие млечни производи? Сериозно викаат дека треба и телото да се одмори од истите. Се што види според мене и она што повеќето нутриционисти, они кои што нели задолжени за делот со храната и совети околу тоа, она што се советува е да се јаде све, но балансирано и умерено. Да, секој екстрема, дури од некој што се хрена прездраво, да кажам, на некој начин, што се лимитира до одредени макронутриенти и тоа не е окей. И тоа не е окей. Тоа што телото му е потребно се да функционира. Идејата е да се комбинира тоа на начин што му е за него соодветно, според потребата, целта, возраст и така натаму. Да, дека тоа е веќе јасно дека и во фитнес на фитнесената дека не може секој ден да вежбаме, да него оставиме телото да се одмори барем малку. Да. Супер. Ние, ајде вака да го закружиме, ако сте расположени, ние ќе си дегустираме кафе за Амакевиќе. Да, ќе дојде, само многу работи треба да направиме во следниве 6 минути, така што се надевам. Знаеш како ми дојде сега едно прашање тамо, гледавме како се подготвува нели шејк заедно со кафе. Што треба да јаде оној кој што оди да нурка на 117 метри? Па треба да, мислам, треба полесна храна во принцип. Добро, бидејќи на пример, што е твојот оброк пред да одиш на нурка, нуркаш? Па некогаш ми е некој протеински бар, некогаш е некој шејк, некогаш се јајца со салата. Аха. Значи различно, меѓутоа мора да е некој лесен оброк и мора да е поминато одредено време откако си го конзумирал оброкот. Значи зошто лесен? Бидејќи значи се подпираме на нашето тело да ги размени гасовите. Доколку јадеме месо да речам, тоа е веќе тежок оброк и за значи ќе ни ја успорува размената на гасовите во телото, па не би сакале тоа. Па јас и кога ќе одам на нуркач ќе одмор воопшто и не конзумирам месо, риба можеби, меѓутоа месо и млечни производи избегавам. Да. Овие инсирти кој ги прави кога се нурка? Имаш време за тоа? Па, јас не ги правев овие инсерти. Чисто да видам, дали може да си да мислиш и на боци, и на хилиум, и на це... Не, тоа дефинитивно можеш, меѓутоа директорот на техничкиот отдел, кој исто така беше со мене, тој имаше камера и осветлување од 20.000 лумени и тој ги направи овие инсерти. Само кажи ни, какво е чувството да уживаш во вакви прекрасни инсерти? Значи, имаш ли време да уживаш? Па имаш време да уживаш, затоа и одиш. Уживаш на друг начин, бидејќи си во една смирена, медитативна состојба и следиш се што е околу тебе, меѓутоа немаш возбуда. Значи, тоа е друг начин на уживање. Така е, да. Има и нели начин, нели правилно или да се излезе на површина, но и таму, освен што си збунат, веројатно, си среќен заради се она што ти се случило, што е првото што треба да се случи? 45 минути има медитација. Може ли и да... Можеш ли да зборуваш и да играме да. Не лути се човече? Да. Од кога не си играла не лути се? Па, од дете. Од дете? Повели? Шестка ни треба. Ајте. Да. Значи, велиш прво бе взбуната, знаат има работи, кога ќе излезеш... А, јас сум наред, да. Добро. Кога ќе излезеш од вода, треба да се средат, да се и демонтира. Ај, уште еднаш да пробам? Не, ништо. Пробувај, значи, избурувај. Во вода не си збунет. Еве, јас то бив шестка. А, шестка, супер. Уште еднаш вртиш за напред. Значи... Петка. Да. Едноставно, значи нема збунетост под вода. Добро. Ти под вода си го знаеш планот и си го спроведуваш. Ништо, добро. Значи во текот на нуркањето си го спроведуваш планот и нема збунетост. Аха. Знаеш што да правиш. А зашто е тој процес на 45 минути медитација кога ќе излезеш на површина? Не е фиксно 45 минути. Аха, значи добро. Да појаснам. Добро. Значи декомпресијата најголемото испуштање на гасови се случува на 6 метри. А на 6 метри. И кога ќе стигнеме, добро. И на 6 метри, значи на 6 метри бидејќи испуштаме најмногу гасове да. И зависно од планот за нуркање останува најдолгиот период што го поминуваме
на во најдолгиот период ага. На кој застануваме за декомпресија е 6 метри. Ага, така. И значи на 6 метри бидејќи телото се бори да ги ослободи сите mm-hmm. гасови, значи не можеме да се движиме нервозно. Mm-hmm. Значи треба да се треба да, да сме опуштени, опуштено. Смирени. Опуштено ме победиш, ама победи подобра си во ова. Не лути се, подобра си во нуркање. А сега можеме да видиме како изгледа. Добро. Како изгледа да одиме во кујна? Оп, и две камери како не се синхронизираат. Ја не облекав фитре. Дека во треска седна, не мислам дека си. Не знам дека имаш ти ги мислам. Знаете ли што? Што? Е, сега, ќе мора да го подели. Ајде, вака ќе направиме. Еве, за да го дегустираме. Ја знам како, јас сум прво. Ајде. Готово, тоа ќе направиме. Ќе направиме вака. Еве, вака ќе направиме. Повели? Благодарам. Убавата шудичка на Симона. Така. Ки си ја испееш сега со задоволство. Нормално. Сам ја крива дека... Обожавам кафе. Ајде, ќе направиме живели. Ајде, живели. Живели. Живели, Марца? А, дојдете малку по-близко да, да разделиме вака от, от кујна. Да. Ама искрено мислење. Ајде. Без лажење. Супер е. Секоја чест. Ке ни направиш пакман? Ке ни дадеш рецепта? На липче пиша. На липче пиша. Многу ви благодариме. Мислам да направите баш онака да се чувствуваме супер. Фига беше доволно време. Така кажавме некој работи. Има пак закажување. Ама супер се поминаме. Следен пат челендж. Како и да е, уште еднаш продолжете со вашите животни истории и приказни. Да чекаме пак во Телма. Кај сме кец тука. Кај сме и Васма. И се гледаме утре повторно. Ивана и Нина да чекаат во 6:55. Македонио. Чао, чао. Чао.